Гостивар и Тетово наплаќаат едвај третина од сметките за ѓубре и се најголеми должници на регионалната депонија Русино. Доколку ти не успееш да собереш од граѓаните, собираш само 35%, а треба да платиш 100% таму, ти преостануваат долгови. Раководството на Русино во очај најавува оставки. Во идната средба, ако веќе нема ништо конкретно, јас ќе бидам приморан да ја напуштам оваа позиција. 60 години по катастрофалниот земјотрес во Скопје, Сеизмолошката обсерваторија работи во невозможни услови. Се надевам дека со оваа новата студија за реновирање на обсерваторијата министерството ќе излезе во пресрет. Проблеми, најмногу кадровски, има и ИЗИС. Нас ни отидоа двајца студенти со инженерски прстен. Поднесуваме барања, ни ги одбиваат, без никакви причини. Можно ли е планот за интегритет да ја намали корупцијата во МВР? Не е доволна правната рамка само да ја направиме.